Леле, Идил, од срце ти благодарам. Да бев сама, цела недела ќе ми требаше за да го купам сето ова. Нема зашто. Мене ме привлекува кујната. Освен тоа, знам каде се продаваат намирниците и затоа ми е лесно. Јас воопшто немам врска. Туку, знаеш што? Ти утрово кога дојде, си реков, кој знае таа каков план има скроено. Сега мене ми се упикува. Си реков, сигурно има некаква корист, ама очигледно не било така. Или што знам, така ли е? Етикетирана сум за тоа, нели? Вака како флека. Ама навистина немав никаква корист. Се чувствував осамено. И ти осамено изгледаше. Си реков, можеме да бидеме заедно како две осамени. Аха, куклички, куклички, алоха! Ние го направивме ова, сѐ е поради нас. Јас не сум виновна за ништо. Можеби да не ја земеше слаткарницата? Е, ја гледате новата двојка? Види ја ти, Бирџик. Што да правам, Ѓоркем? Не ме слушаш, што да правам? Сега ќе ти се налутат, затоа што се дружиш со мене. И таа се дружи со Мелиса. Ама има разлика. Мелиса во суштина е добар човек. А ти лоша ли си во суштина? Не знам. Мелиса, ајде, кукло, доцни ме. Мора да стигнеме пред зајди сонце, те молам. Дојди, моја агресивке со спуштени веги. Види, сите се организирале. Ај, оди на риболов како ништо да не се случило. А што да прави? Види ги. Одат да се забавуваат како ништо да не се случило. Срам да ти е, бе, Ѓоркем. А јас зошто направив такво нешто? Види ги ти нив, како сѐ да е нормално. А, да не си го расипуваме расположението, убавици. Не ги гледајте. Пушти погласно музика, Ѓоркем. Да, кукло. Ајде, бато, да си ја гледаме работата, ајде. Го гледаш Ѓоркем, нели? Не ме гледа во лице. Нормално. Нормално, со кое лице да ме гледа? Понекогаш треба да се откаже. Треба да се продолжи. Ти ми го кажуваш ова. Не, си го кажувам себе си. Ќе дојдеш до едно место со мене? Може. Ај. Го видовте ли изразот на нивните лица? Па како да не ги видиме? Не гледаа како некои смотани, ги видовте? Ова толку добро ми дојде. И мене, кукло, и мене ми олесна. Алоха! Не се предаваме, не се предаваме. Соземи се веќе, ајде. Ајде, освежи ја шминката. Ајде и ти, кукло, ајде, соземете се, ве молам, ајде. Заборавете ги веќе тие мажи, станете оригинални, ајде. Во ред, добро. Да, во право си, точно кажа. Се разбира дека сум во право. Ноќва долго ќе трае, девојки, цела ноќ ќе танцуваме. Мој подарок за овие две убави жени. Барем за кратко ќе ги заборавиме оние двајца смотани суртуци, нели? Ќе ги заборавиме. Ќе ги заборавиме. Тогаш да си ставам руменило. Стави. Дајте ми нешто и мене. Многу сум остарел. Како да не? Ти уште си тазе, тазе си ти. Ха, така мислиш? А? Значи велиш еден четврт пред ботокс. Смотан, садик, смотан. Утрово ме изнервира и го купив автомобилов. Ѓоркен, душо, се купува ли автомобил кога си нервозен? Да, имаш нешто против? Ѓоркен. Држете се цврсто. О! Чекај не, крланги, чадаси. Нели овој не одговара, нели не е убаво вака? Виновна сум што му поверував на Ѓоркем. Што е ова? Одам да се пресоблечам, бога ми не може. Нема, не е толку лош. Вака интересен е, види, на пример, ете, прерамките ти не ги сакаш, ама ти доликуваат, да. И должината е добра, можеш да го носиш, убав е. Значи, интересен е, не е како за тебе, ама... Чекај, ма, за тоа и ти доликува многу. Зејнеп! А, стигна, стигна. Ќе се пресоблечам, не може вака. Не се глупирај, стигна човекот. Не е толку грд, ајде, не грижи се, ајде, побрзо. Што значи тоа не е толку грдо, дадо? Што значи не е толку грдо? Убава си, отвори ја вратата, ајде, ајде. Добро вечер. Добро вечер. Здраво. Здраво. Здраво на сите. Здраво. Што е ова? Храна за мачки. Храна за мачки? Храна за мачки. Донел храна за мачки. Дадо, може да влезеш внатре? А, сега ќе умрам, одам, ајде. Донел храна за мачки. Живи се, ќе умрам. Ова. Ама, нели рековме, кога првпат се договоривме дека ќе донесам храна за мачки кога ќе излеземе, или јас погрешно сум разбрал? Не, не, точно си разбрал. Благодарам. Пилешка, врвен квалитет, италијанска. Пилешка. Одлично. Сакаш цвеќиња и затоа ја облеков оваа кошула. Нели сакаш цвеќиња? Сакам јас кошули со цветови, многу сакам. А, еве и јас вака се облеков, ама... Многу е убав. Очите ти ги истакнува убаво, многу ми се допаѓа. Што и да облечеш мене, многу ми се допаѓа се. Благодарам. Скитници. Сите скитници од градот дојдоа на островот. Мисла дека се мажи кога првпат така, не се, да одиме ние веќе. Да одиме, секако. Ова вратата да ја затворам. Хотелот има и трет ортак освен Појраз и Хазиран. Ете, тој ортак била мајка му на Појраз. Добра, добро, мама, добро. Добро, одлично. Ајде те бакнувам, поздрави го бато Фатих. Бај, бај. Значи светот се свртел наопаку, така? Јас имам оправдани причини. Му простив на бато Фатих. Освен тоа, од сега бато Фатих е мој најдобар другар. Чекај, нели јас бев тој? Јас тебе не те разбирам. Нели ти дојде за неколку месеци, ќе се вратеше во Истанбул? Што се случи? А, ете, нели ти реков, светот се свртел наопаку. Токму кога одев, дојде твојот бато Појраз и рече дека не ме пуштал. Ме фати за рака и бога ми го откачи татко ми, да знаеш. Не ти верувам. Ете, тоа е интересно, зашто и кога ја кажувам вистината, луѓето не ми веруваат. Тоа го нарекуваат синдром на лажечки овчар. А? И? Како можам да ти помогнам? Вака можеш да ми помогнеш. Внатрешно патување со Суна Којунџу. Знаеш, јас сум емотивен човек. И имаме малку флерт, јас и Суна, знаеш. Што? Со професорката Суна? А, професорка Суна, кога велам флерт, мислам на духовен флерт, мислам. Аха. Онаков енергичен, чакра. Како и да е, мислам, јас еве дојдов на час по јога. Денес нема јога. Ќе палат оган на плажата. Што мислиш, душо моја, кој го пали тој оган? Одамна го запалија. Нехир, ти од моја најдобра другарка стана втора класа најдобра другарка. Ако сакаш пак да ја разгледам таа ситуација, можеме кафе да пиеме. Не, душо, благодарам. Јас имам многу работа. Можеби друг пат, а? Во ред. Види ја, бе, малава итрица. Seni güzel yüzün için, sözün için sevmedim. Многу е жестоко, ама добро е. Точно. А ти што мислеше, кукло, што мислеше, а? Дружи се со мене и уживај. Освен тоа, 28 години не се многу. 28? Да. Yaşarım kendime. Денес нема да дозволам ништо да го расипе моето расположение. Не ми е гајле за ништо освен за вас. Токму така. Токму така. Продолжи, точно. Точно. А тој смотаниот садик. Само да го видиш ова мое лудо однесување. Дали сум јасен? Ќе се срамеше да ме нарече старец. Дали сум јас старец? Јас не сум старец. Рец, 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 рец. Ме слушаш ли, буцко? Ко, ко, ко. Јас не сум старец, рец, рец, рец. И јас не сум лоша. Не сум лоша. Ох. Ох. Одлично ми дојде. Ben seni güzel yüzün Ајде. için sevmedim. Јас те заборавив тебе. Јас те заборавив тебе. Јас сакам да те заборавам тебе. Јас сакам да те заборавам. Сакам да те заборавам. Сакам. Добро ми е. Добро. А? Во ред, ништо не ми е. Вака ми олесна. Вака ми олесна. Добра си? Добра сум. Добра сум, Ѓоркем. А, Ѓоркем, пушти музика погласно. Пушти погласно. Да видиме дали ќе може да ме прати во Токио? Ајде да видиме. Нека ме прати ако може. Ќе го спакувам куферот, ќе застанам пред него и ќе кажам: „Јас одам во Токио. Јас одам во Токио.“ Да видиме што ќе прави, да видиме што ќе прави. Дали тогаш ќе му биде сеедно што ќе прави? Јас да ви кажам, ќе полуди веднаш, ќе полуди. Опа, ова беше малку тешко. Не. Значи, Појраз ми е близок, ама овој пат таа е во право, да бидеме искрени. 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 Ќе го натерам да се кае. Ќе се кае. Ќе ме моли Појраз. Мене ќе ме моли. Ќе рече: „Не оди, Хазиран.“ Ќе се кае што ја измисли оваа одвратна игра. Ќе се кае. Ќе се каеш, Појраз. Ќе се каеш за ова што го направи. Ќе се каеш, Појраз. Ќе те натерам да се каеш. Ќе се каеш. Ајде да видиме. Ќе те натерам да се каеш. На здравје. Во ред, ајде. Ајде. Ќе видиш, ќе се каеш, Појраз. Ти недостасува. Бато, кажи ми, што се случи поточно? Ништо не се случи. Јас само и мислам добро на Хазиран. Се трудам да го одржам дадениот збор. Значи да не заглави на островот. Нека биде слободна. А јас ќе издржам некако. Тешко ќе биде, ама ќе издржам. Сигурен си? Вака буквално се измачуваш. Треба да ме заборави, Алпер. А не ме сака, да не тагува. И јас ќе се потрудам да не се вртам околу неа. Ќе се однесувам како да не ме е грижа. А ти што направи? Ова, не можев повеќе да ја растажувам Биричик. И онака Мелиса ми беше во срцето. Ми беше во срцето. Не зборувај во минато време. Уште ти е во срцето. Кога ќе се соедините? Вие? Ние? Од сега нашето соединување е многу тешко. Дури е невозможно. Абе, ми се одеше по нужда, но душава ми излезе додека да најдам еден тоалет. А вие што правевте? Го видовте Ѓорке? А? Видовте што направи? Човекот ми се вмеша во животот и ми го преврте наопаку, бе, бато. Ајде, бато, ајде. Ајде, ајде. На здравје, ајде, бато. Ајде, ајде, ајде. Што ќе биде со Фенербахче? Молам? Знаеш ли дека видрите се држат за рака додека спијат, за да не бидат однесени од брановите? Боже, Боже, не, јас ништо не знам за нив. И јас ќе те држам за рака. Ако некој не влезе некој ден. Ви благодарам. Ви благодарам. Благодарам. Ај, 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 аман, аман. Чекај, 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 чекај. Добро е, јас ќе средам. Чекај, чекај. Добро е, господине Фати, добро е. Добро, добро. Ова изгледа малку се искина овде. Добро, добро, не е важно. Не е ништо важно. Фатих, не, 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 нема потреба од такво нешто. Има потреба, како така сега? Значи, ова е мало нешто, несреќа. Значи, не е толку важно, не до толку, во ред. Во ред. Ете, многу ти се извинувам, Селма. Не, не, не е нешто важно. Ајде, да почнеме да јадеме. Ајде. Па што ако се смеат? Така е. Па тогаш, на здравје. На здравје. Во ред е, веднаш ќе ви се прејавам. Ви благодарам многу. Пријатно. Poyraz Ali Özgür, Haziran Sedefli, Lisa Porter. Што е ова, бе? Ова не е мајка му на Појраз. Што бараш ти тука? Беља барам. Шега, шега, шега. Ете, бев во тоалет, сега се враќам кај огнот. Ајде, да видам дека одиш. Право кај огнот, ајде. Е, добро, сега ќе ти покажам како од тука се стигнува до огнот, малечка убава госпоѓица. Гледај и слушај добро, во ред? Може, еве, сега одам, продолжувам. Во моментов сум меѓу фотељата и масата, ги поминав, тука има едно слатко растение и него го поминав. Во моментот одам накај вратата. Да, стигнав до вратата. Ја отворам вратата. Ти да не се подбиваш со мене, бе. Мајка му на Појраз не била третиот ортак на хотелот. А ти мислеше дека ќе извлечеш нешто од мене во врска со Појраз? Ќе ти ги откорнам сите заби од устата, ако сакам косата ќе ти ја пресадам таму, знаеш ли бе, брат? Ништо не ми можеш ни мене ни на бато Појраз. Ништо не ми може ти на Појраз, ти на мене, ни на мене. Ама сите ли сте заљубени во тој Појраз, бе? Изгледа ти стана комплекс. Мене не ми е тоа комплекс. Ама само да знаеш што ќе му направам на тој Појраз, уф, ќе видиш сега. Дури и цела кинеска армија да дојде, нема да може да го спаси, нема да може да го штити твојот бато Појраз. Засрами се од твојата долга коса, бе, убаво дете. Идил ми беше најдобрата ученичка. Значи, Идил беше број еден, а Појраз број два. А ти да не си била од тие ученици кои наместо 100 добивале 99 поени и плачеле каде го изгубиле тој еден поен? А, не, не е така. Да, да, токму таква беше. Еднаш дојде кај мене и рече каде сум згрешила за еден поен, професорке. А јас намерно го направив тоа. Потоа две недели беше намуртана. Значи на професорката не смееш да ѝ се противиш. Ете, ете бев дете, ме срамите вака. Да, така, дете беше. Ама колку беше убава. Колку беше влюбена во Појраз тоа време. Учениците мислат дека ние наставниците ништо не знаеме, ама ние гледаме сѐ. Што правиш сега? Мислев дека ти прва ќе се омажиш од твојот клас. А немој да кажеш дека уште со Појраз. А, не, душо. Таа одамна си го живее својот живот. Понекогаш мислиме дека е љубов, но тоа е лага со која ја пополнуваме празнината во нашето срце. Ме разбирате, нели? Нејсе, ќе зборуваме. Здраво! Што бараш ти овде? Беља барам. Многу стара финта. Што ти е, гајле, Идил? Слушај вамо, Бату, да не матиш нешто во хотелот без мое знаење? Зашто, да не си ми мајка или сестра, што ти е, гајле? Зборувај учтиво со мене. Не ми зборувај како да сум ти брат, бе, девојче. Колку свето нешто правите вие тука. Сте собрале, колку луѓе сте собрале, види само. Сите имаат стравопочит, гледајте, сите ве гледаат во очи. Можете да видите колку ви се восхитуваат. Што може да има меѓу мене и Бату? Не знам. Бога ми, мислам дека си одговарате. Очигледно е дека има енергија меѓу вас. Навистина. Дали би сакал да се придружиш? Знаеш дека вие можете да бидете среќни, така многу си личите. Не, ништо не може да има помеѓу мене и Бату. Да, и онака имам некои прашалници во главата. Заборави го Појраз. Слушај ме мене. И јас ќе го заборавам Алпер. Има уште нешто, што е ова? Ова вака. Тоа е змеј. А? Змеј. А, змеј. Девојки, не ја гледам месечината. Не ја гледам. Ајде, ајде, забава до сабајле. Луда забава, луда. Ала да ти е, бе, сестро. Еј, губи се одовде. Ова место е наше. Веќе е наше, во ред, ова е наше место, ајде да видиме. Не должете и одете веќе. Слушај вамо, мал скитнику, тука ќе те закопам и ќе пуштиш корен. Ајде, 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 ајде брзо, ајде, Ѓорке, ајде бе. Ќе се покаете, да знаеш. Слушај, мал скитнику, фрли ги наочарите, 2021 е, стави леки. Ѓоркен, Ѓоркен, тргни се. Оди, ајде. Тргнете се веќе, ајде, губете се. Абе, овие биле ненормални. Ајде, продолжете, ајде, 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 ајде. Ајде, губи се. Ѓоркен, дојди ваму. Смотан еден. Така. Смотан. Треба. Никој не може да ни ја расипе забавата, во ред? Глупав. Да наздравиме за тие што не љубоморат. Ајде да видиме. Така е. Не, не, навистина не. Не ми е јасно, навистина, не можам да разберам. Значи, јас сега сум во минус. Секоја секунда што седам овде со вас. Да, така е, да. Нели јас сега седам вака овде со вас? Да, да. Е, 200, 300 лири сум во минус. А кој е виновен за тоа? Кој е виновен, бато? Ѓорке. Човекот го примив во мојот живот и ми се преврти сѐ наопаку. И што да правам сега? Нели сум во право? Садик, ти оди ако сакаш, да не влезеш повеќе во минус. Слушај сега, Садик, ние многу те цениме, но кои се овие? Бато Појраз, кажи на онаа твојана да го ослободат нашето место. Какво место, бе, што зборуваш? Го присвоиле нашето место таму, седат, пијат, пеат, сите се таму. И Мелиса е. И Мелиса е таму? Бога ми, да. Тројцата се таму. Викаат, се дерат. Ќе си направат проблем, да знаеш, и тој дизајнерот е таму со нив. Ѓорке? Бога ми, таму е. Тројцата се забавуваат, им пречат на останатите со нивната забава. Ова е мало место, бато, знаеш и ти. Ќе чуе некој, бога ми, нема да чини. Абе, нека се забавуваат, што ти е гајле? Тебе ли ќе те прашуваат? Ајде, губете се. Јас само да ти кажам, бато. Ајде. Ајде да видиме. Тој во ред, го вперил пиштолот во глава и вика: „Ќе пукам“, и му викам: „Ти мислиш дека смртта е онесвестување, бе, лут еден, спушти го пиштолот“, му реков, бе. Го спушти пиштолот, реков: „Дојди ваму, бе“, мирно си дојде. Од тој ден секој празник ми се јавува, еј. Вештачка ли е вашата коса? Многу смешно, навистина. Зошто се смееш? Јас тебе ти се смеам, а не на него. Зошто? Си се заљубила. Биричик, дали си свесна? Секоја минута го повторуваш истото. Свесна сум, секоја минута го кажуваме истото, бидејќи тоа го гледам. Ти уште не гледаш, ама ќе видиш. Ти одамна си го заборавила Појраз, но не си свесна. Да, сега е време за песна. Има ли некој кој има убав глас и знае да пее? Има ли таков? А-а, деца, сега е време. Нема ли никој? Добро, тогаш ти ќе пееш. Ќе пеам. Ајде. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Gün ağarınca boynum bükülür, dalarım uzaklara, gönlüm sıkılır. Sorma ne haldeyim, sorma, kederdeyim, sorma, yangınlardayım zaman zaman. Sorma, utanırım, sorma, söyleyemem, sorma, nöbetlerdeyim, başım duman. Ah, bu yangın beni öldürüyor yavaş yavaş. Kor kor ateşler yanıyor içimde. Aşkım beni kül ediyor. ateşler yanıyor içimde. Aşkın beni kül ediyor. Sorma ne haldeyim, sorma. Kederdeyim, sorma. Yangınlardayım zaman zaman. Sorma, utanırım, sorma. Söyleyemem, sorma. Nöbetlerdeyim, başım duman. Јас одам. Каде? Јас одам, после ќе зборуваме. Сакаш да ти танцувам џуп? Ајде да видиме. Џуп, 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 танцот џуп. Танцот џуп. Хазиран, ајде да видиме џуп, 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 џуп. Вечерва нема месечина, нема месечина! Хазиран? Мелиса. Мелиса. Нели овој е оној лошиот, кој беше овој? Ајде, Мелиса, душо. Зошто ти трчаш по мене, оди си? Боже, Боже. Ѓурке, симни се долу, ајде, ајде, одиме дома, ајде, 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 душо. Тато, татенце, тато, татенце, тато, Појраз, тато, оди си тато веќе, мој. Ајде, Појраз. Хазиран, вие, што правите вие тројца овде? Знаеш што правиме ние? Кажуваме лоши работи за вас, зборуваме лошо за вас, разбра? Добро е сега, добро е сега. Хазиран, сте им пречеле на луѓето, ајде. Ма немој. Напротив, луѓето ни пречат на нас, во ред? Девојки, девојки, да пукне! Да. Да пукне! Да, да пукне! Да пукне! Да. Ајде, Мелиса, ајде да одиме. Ајде да одиме, Мелиса. Каде одиме? Каде одиме, а? Вие одете си. Оставете не на мир. Не ве сакаме овде, во ред? Не ве сакаме, не ве сакаме. Хазиран, ајде. Пушти ме. Те молам, ајде. Пушти ме. Нема те молам, немој, не ме допирај. И онака ми недостасуваш. Значи те мразам, лута сум ти, во ред, и многу добро знам што правам. Во ред? Ајде. Те молам. Појраз, Појраз, пушти ме. Пушти ме, реков нема да одам, не одам, ете, нема Ајде, да Мелиса. одам. Ајде. Што се случува овде, бе? Ајде, Мелиса, душо, чекај. Која Мелиса, душо, бе? Ти си Мелиса, душо. Оди кај твојата Бириџик. Каде ти е Бириџик? Јас не сум стар. Немој тоа да го заборавиш, Садик. Разбрав, добро. Јас сум најсексиот маж на овој остров и немој веќе да ме прекинуваш кога зборувам. Се извинувам. Разбираш ли ти? Сите да го знаат Добро, тоа Ѓурке, треба, душо, разбра? Ти си најзгоден, ти си најсекси, ти си најмладиот на овој остров, од сите на овој остров. Најмладиот сум јас! Добро, добро, добро. Што е сега ова? Божја казна, душо. Тоа значи дека сега јас сум измамен? Ете ти, ова ќе те снајде ако купиш класика од непознат продавач. Тогаш забавата продолжува. Забавата не продолжува, ајде Да, симни се. продолжува, не се симнувам. Хазиран. Продолжува, не одам, никаде не одам, во ред, тука забавата продолжува. Пушти ме. Деца. Пушти ме. Пушти ме. Ајде. Пушти ме. Ајде да видиме, носи ме ако можеш, ајде, ајде да видиме, ајде, носи ме ако можеш, никаде не одам, во ред, Така не ли? одам. Појраз, да, така, Појраз, Мелиса, пушти ајде. ме, пушти ме, што правиш? Што и прави на девојката? Хазиран. Не грижи се ти, ништо не прави. Ѓурке. Остави ме малку да поспијам. Слушај, дали јас сум стар? Ѓурке, немој сега вака. А каде Појраз ја однесе девојката? Е, па тоа си е Појраз. Е, како да не го знаеш ти, уствари не го знаеш. Сигурен си дека не ме лажеш, а? Бевте по риба, а? Ајде. Каде ќе одиме? Ајде си одиме Не, дома. не, не, тука јас ќе си спијам, Ајде, тука. добро, добро, е, Не, тоа не, ќе не. одиш. Остави ме тука. Бога ми си одговарате според мене. Очигледно е дека има енергија меѓу вас. Знаеш ли дека вие можете да бидете срекни така? Значи многу си личите. Што правиш? Дали ние се погледнавме пред малку? Што? Каков поглед? Не се глупирај. Да не те импресионирав јас малку? Тоа никогаш нема да се случи, но не се. Во ред. Ќе почекам. Многу ќе чекаш. Може. Ако треба, многу ќе чекам. Бату, тргни ми се. Е, каде да одам, бе? Живееме во иста куќа. Да, за жал. Да се држиме за рака и да пешачиме? Бату, оди. А? Ми беше многу убаво, ти благодарам. Така беше. Изгледа вака е добро. Добро е. Добра ноќ. Добра ноќ. Можеби пак ќе одиме некој ден на вечера за да се посрамотиме. Може, секако. Ќе се чуеме. До гледање. До гледање. Фатих, ти благодарам. Толку ли нерамни беа овие патишта? А да одиш малку пополека? Зошто не ја прифаќаш, Бириџик? Ти многу добро знаеш зошто не ја прифаќам. Ама зошто се препарваш дека не знаеш? Ти расипа се. Ќе бевте среќни со Бириџик. Тогаш се ќе беше многу полесно за мене. Навистина го сакаш тоа? Не. Јас тебе те сакам. И јас тебе те сакам. Ама јас не можам да бидам среќна ако Бириџик не е среќна. Знам. Во право си. Значи, не можеме да изградиме среќа врз нејзиното скршено срце. Затоа немој, Алпер. Немој. Стигнавме. Пушти ме, ќе се забавувам. Забавата заврши, ајде. Јас тука ќе спијам. Хазиран, да не почнуваме пак, ајде, те молам. Не се симнувам. Во ред? Симни ме ако можеш. Ајде. Зошто го направи тоа? Ништо не направив. Направи. Ништо не направив, ама ако сум направил, сум го направил за твое добро. Ти правиш сѐ само за себе, Појраз. Себичен си. Сега тоа ми е јасно. Ти правиш сѐ само за твое добро. Се надевам ќе бидеш многу среќен. Ова го заборавив. Не можам да останам овде. Понекогаш мислиме дека е љубов, но тоа е лага што ја користиме за да ја пополниме празнината во срцето. Ме разбирате, нели? Заборави го веќе Појраз. Слушај ме мене. Повели, тетка Алие. Благодарам, синко. На здравје. Што прави сега? Тука ли спие? Верувајте, и јас ништо не знам, тетка Алие, ни мене ништо не ми кажал. Никаде не може да му биде удобно како дома. Ах. Појраз, ајде, сине, врати се дома, дојди. Си ја продавала и фабриката за маслиново масло. Не ја продавам. Трудот на дедо ти е во неа. Ти толку многу ме задолжи што сиот мој труд пропадна во вода. Нека е со помин. Дали знаеш што претрпев? Што сѐ направив за да не ја продавам? Ти упропасти сѐ, бабо. Веќе нема враќање за мене. Подобро да изгубам сѐ, отколку да ѝ должам на таа жена. Не те чуваше како мајка, те напушти. Сакав барем еднаш да ти биде мајка и да те заштити. Син и да има корист од неа. Дали таа ми беше потребна, бабо? Јас тебе те имав, тебе. Јас досега одев со исправена глава, бидејќи тебе те имав. Ама ти сега ми ја наведна главата, бабо. Нејсе. Уморен сум. Ќе легнам. Цревата ги истрив. Овие работи не се за мене, мајкино. Не, не. Остарев. Да му се сневиди, ете, остарев. Јас не ти реков дека си стар? Зошто се разочара толку, не ми е јасно. Ема не тагувам јас за тоа. Значи, не затоа што сум стар. Тагувам затоа што сум осамен. Ѓоркен, како зборуваш така? Ти си најнеосамениот човек на овој остров, разбираш? Девојките ги имаш, дада Селма, госпоѓа Зејнеп, потоа Појраз, Бирџик, Нехир. Бога ми, сите да се заљубат на овој остров, сепак никој нема да престане да те сака тебе, бе, Ѓоркен. Ти си многу прекрасен, прекрасен човек. Така е, душо. Значи, многу чуден човек си ти, еј. Тоа е затоа што си прекрасен, ме разбираш? Ти си, Ѓоркен, и мој цимер, а и мој духовен другар. Дојди ваму, ајде, е. А, Донеру мој. Ти си марулче мое. Камо сега да имавме по еден донер. Па да јадеме, а? Сакаш да нарачам, а? Нарачај, другар. Да нарачам тогаш. Дали сакаш една убава пиперка? Лута, лута. Лута. Добро, добро. Ајран? Секако да. Добро, голем ајран. Голем ајран. Да. Што правиш ти овде? А ти што правиш овде? Ти што правиш? Оваа соба е моја. Ти си дошла во мојата соба. Не ми ја виде торбата? Што е ова? Што е? Вчера ја оставив овде. И јас вчера ја оставив, во ред. А ти зошто не си во твојата куќа? Што ти е гајле? Имало ризик од земјотрес, имало опасност да се сруши. Опасност да се сруши? Што? Зошто си овде ти? Ја напуштив куќата. Зошто? А јас одам во Токио. Со среќа. Добив понуда за работа. Одлично, колку убаво. И онака имаше желба. Да. Тоа ми беше најголемиот сон. Се радувам во твое име. И јас, и јас. Ете, утре со првиот траект се враќам во Истанбул, оттаму право на аеродром и во Токио. Сѐ ќе биде многу убаво за мене. Секако. Се надевам така ќе биде. Веројатно ќе ми помогнеш на последниот ден на островот. Треба да ја испразнам куќата. Може, може, секако. Добро, значи е договорено. Солесно, дада Рукие. Сите ли излегоа? Каде е татко ми? Излегоа. И госпоѓа Зејнеп излезе. А, разбирам. А каде е тој, мислам, нашиот гостин? Господин Бату? Да. Да, и тој излезе. А каде отиде? Бога ми, не знам. Дојдоа два-тројца мажи во одела и го зедоа од дома. Какви мажи? Во одела, значи, мажи во одела дојдоа и го зедоа Бату, така? Абе, пак ли ти? Ми понудија прилично добри пари, значи позицијата е таква со која можам брзо да напредувам и онака секогаш имав желба Да живеам во Токио, одлично ми се погоди и добро ќе ми дојде да заминам одовде. Јас да си купам куфер пред да заминам, значи нема да имам време во Истанбул. Ако не е проблем за тебе, може да одиме до чаршија, те молам, ама ако си зафатен да не те земам со мене. Не. Заврши си ја работата. This could work, man. Пуштете го! Пуштете го, Бату! Бату, тргни се! Што правиш? Идил, Идил, застани! Оди си одовде! Застани! Стој зад мене, стој! Чекај, чекај! Реков зад мене! Доста! Одете си од нашиот остров, одете! Нека одат! Не ви го давам ова дете, доста е! Престани! Доста е! What are you doing? Nothing happened here. She is a lunatic, you know it? Don't worry about her, she's just mad. Што? It's nonsense. Што нема смисла? Чекај, еј. Што нема смисла? Yes, I know, I know. It's nonsense, yeah. Одете! But she's not dangerous. Одете од нашиот остров. Okay, Одете од нашиот остров. Ајде, дојди ваму, дојди. Застани. Доста, абе, доста. Што да се договориме? Yes, it's a deal. It's a very good deal. Yeah. Okay. I'm sending the papers tomorrow then. Okay? See you guys. Sorry. Don't forget eating kebabs. Okay. Што се случува? Каков договор? Зошто си пруживте рака? Абе, ти луѓе ли ќе тепаш сега? Разбојник ли си ти? Ќе тепам, Бату. Ако треба и ќе тепам. Што се случува? Види ја ти. Ти за мене ли дојде овде, а? Каде ти е ланчето од вратот? Бату, прашав договор за што? Американци ли беа? Што се случува? Да не правиш нешто без мое знаење? Да не матиш нешто? Бату, Бату, одговори ми! Ај, ова, договор за ова, не е ништо важно тој договор. Освен тоа, сакав да те изненадам јас, не ми дозволуваш да ти приредам изненадување. Вечер ќе ти го кажам. Во ред, што ќе ми кажеш вечер? Уште не се стемни, зошто да ти кажам? Вечер ќе ти кажам. Во ред, ќе те однесам на едно место, не е многу далеку. Се гледаме вечер. Може ли? Јас имам малку работа сега. Бату, постојано ме носиш некаде, веќе ме издосади од се. Бату! Понекогаш мислиме дека е љубов, но тоа е лага што ја користиме за да ја пополниме празнината во срцето. Јазикот да имаше два дела, како ќе комунициравме? Како ќе се разберевме да не постоеа зборовите? Како ќе им ја раскажевме приказната на другите? Секако дека со очи. Сега ќе правиме прекрасна вежба со очи. Нашите приказни ќе ги кажеме на соговорниците со очи, а не со зборови. Бириџик, добре дојде. Точно на време дојде. Сега сите најдете си пар, во парови да бидете. Седете со скрстени нозе. Седни, Бириџик. Сите ли имате пар? Бириџик? Алпер? Вие дали се познавате? Тогаш запознајте се. Бидете пар, Бириџик, седни. Сега сите свртете се еден кон друг. Сега нашите приказни ги кажуваме со очи, а не со зборови, на тој што е пред нас. И ја слушаме приказната од тој на кој му ја кажуваме. Сите ќе се гледате право во очи, нема да го тргнете погледот, тоа е најважниот дел на оваа вежба. Бириџик, почни да раскажуваш. Тажна си. Навредена си. Изневерена си. Не си го заслужила тоа. Очајно се чувствуваш. Осамено се чувствуваш. Си била бесна, си сакала да кршиш се. И во право си била за се. Сега другата страна ќе ја раскаже својата приказна. Си згрешил. Се каеш. Не си сакал да ме навредиш. Ама и не си сакал да продолжиш да ме лажеш. Од самиот почеток си бил заљубен во неа. И мене си ме сакал. Ама не било исто. Тоа си го сватил. А сега другата страна ќе раскаже. Почни. Веќе се случило. Срцата се скршени. Ама ете, таков е животот. Ќе продолжи. Си станала позрела. Си ми простила, од срце. Од срце си ми простила за сѐ. Заедно ќе одите на одмор? Не, не одиме заедно. Рекоа раскинале, ама не ми се веруваше. Сега кога ве видов заедно. Секако погрешно си разбрал. Во ред, и ти си во право. Смирете се, деца, смирете се. Мора да се смирите. И кога ќе се смирувате? Никогаш. Може да ги видиме коферите? Може да ги видите. Каков сакате? Да биде нешто цврсто, ќе оди на долг пат, да не се расипе на аеродром. Добро. Точно. Да биде голем, да собере сѐ, бидејќи ќе носам сѐ со себе. Значи темелно, а не на одмор. Одам да живеам таму, дури можеби ќе останам цел живот. Имам куфер баш како за вас. Да, еве, овој е тоа. И ти што и рече? Реков, ти секако си убава, Селма моја. Ај, потоа, сигурно сте пешачеле заедно. Ајде, раскажи бе. Потоа ми дозволи да ја држам и за рака. Срцето ми трепереше, одевме држени за рака, еј. Леле, колку сте слатки, еј. Претседателе, а да излеземе надвор. Многу им недостасуваш на муштериите. Е, уф, земи, ајде, спаси ме од тој дуќан. И онака имам други планови. Значи, не можам да се грижам за него. Бириџик, јас цел живот ќе се чувствувам виновна кон тебе. Не се чувствувај така. Немој. Јас сѐ ти враќам назад. И онака сето тоа беше твое. Никогаш не беа мои.